сакал да го поканам и господин Озанче Чупликанец да даде една благодарност од негово име. Повелете. Почитувани любители на спортот, почитувани спортисти, почитувани спортски работници, почитуван директор на Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија, господин Маријан Спасевски. Ова признание е само дел од она што го јас заслужувам. Ова признание е пред се на вас, любителите на спортот, на повеќе генерации, спортски работници, судии и спортистите што се овде и дел што се однесени. Затоа сакам мое лично име да и честитам за првата европска клубска шампионска титула на Македонија и првата светска клубска шампионска титула. Радовиш, Бучим, Македонија. Без нив не може да бидеме клубски, европски и светски шампиони. Благодарам многу. Драги пријатели, генерации спортисти, кои претходно 20-30 години работевме во спортот, во борењето, али ја преточивме целиот резултат од 63 година борење во Радовиш, од 62 во Македонија. Мислам дека тоа беше круна, тоа што го направивме, затоа што не е лесно во 2 дена да го победиш америчкиот, афричкиот, азискиот, европскиот континент. Затоа 5 континента паднаа на плеки во овој спортско-рекреативен комплекс пред сите любители на спортот 1995 и 1996 година. Станавме тогаш шампиони во спорт возрастен, постар од многу држави во Македонија. Ние тогаш ништо не направивме, само го направивме чекорот напред, го ширивме духот на победата, духот на македонштината. Благодарам, драги спортисти, любители на спортот. Делата не се забораваат. Ова за мене и за овие луѓе позади мене и сите вас е еден пострек за понатаму. Директорот на рудникот Бучим, кој дава многу допринос, и директорот на Агенцијата за млади и спорт, ме прашува зошто кривам. Сум повреден во десната нога. Тоа ми е стара повреда од тренизите пред да се бориме во финалето со турскиот шампион, кога се борев со Соколов, со Танчев, Анчев, со Спасито Жилата, со Мечката, а пред се во овој редови треба да биде и Чедо Николов, председателот на Сојузот на борците на Македонија, бидејќи учествуваше во екипата. И на крајот, кога се борев со Данчо Вучков, со неговите 124 килограми, ми остане оваа повреда на десната нога. Али кога гледам вас, нема повреда, нема болове. Ви благодарам многу. Почитувани, се надевам дека сте презадоволни од овој дел од отварањето, а сега се надевам исто така дека ќе бидете задоволни од она што ќе се случува на душекот, затоа што следуваат помалку финалните борби. Уште една честитки за ова знатна генерација на македонското борење и македонскиот спорт воопшто, да имаме уште такви во иднина. Иван Јанев, Македонија, и Кастрио Седоли, Косово. Категорија 57 килограми.
Победа на Иван Янев. Категория 61 килограм. Ясен Раджалари, Македонија, и Никола Петров, исто така Македонија. Категорија 61 килограм. Победа на Ясен Раджалари. Следна борба, категорија 65 килограми. Арлин Цури, Косово, и Кристијан Пешко, Македонија. Стојанче Данилов, исто така Македонија. Арлин Цури, Косово, и Стојанче Данилов, Македонија.
После ова борба ќе има доделување на 57 килограми и 61 килограм доделување на наградите. После ова борба ќе има доделување на наградите на 57 килограми и на 61 килограм.
победена Косово. Одиме со добри на наградите за 57 килограми ги молам Адил Адили, Кастриот Седоли и Иван Јанев да дојдат на пиедесталот. Иван Јанев, Кастриот Седоли и Адил Адили да дојдат на пиедесталот.